Тоа беше се за денес, народе. Се гледаме за неколку дена. И најважно, не заборавајте да се зачлените во каналот. Бесплатно е. Да ставите допаѓање на видеото и да го споделите видеото секаде каде што можете, затоа што овие видеа зборуваат наместо вас. А ако не ви се допаѓа ова што го работиме, многу ми е гајле. Гледајте го следното, може тоа ќе ви се допадне, па јас на крајот на криштата не сум Здравко Чолич, па сите да ме сакате. Се гледаме. Имаше во минатото тешки инциденти со НАТО или американски војници, нели, кои беа овде и кои не одговараа за насилствата кои ги предизвикаа поради пијанство и препич. Се сеќавате на 90-тите дека македонски заменик министер, мислам дека беше, загина во судар со НАТО возило или возило на квор кој возеше во обратен правец на патот Скопје-Велес. Загина човекот со целото семејство и никој не одговараше за тоа. Другите беа веднаш вратени дома по направените насилства кај нас. Дома не им се судеше. Тоа е така, особено Америка, кога се во прашање. Не ги признаваат нашите судови, а веројатно и нашите животи и нашата безбедност. Едноставно, немаме право да се избориме за нашата правда и да им судиме овде. Но, еве и тамо некои британски хулигани се примадони за нашиот судски систем. Можат да речеме да висилуваат керка и да не одговараат. Ке излезе вашата керка, сама си го барала. Така излегува, нели? Зошто е тоа така и како можат нашиве да прифатат еден таков феномен на казнена недопирливост и дискриминација, не можам да ви кажам. И никој нормален не може да ви го каже ова. Зашто ова е ненормално самото по себе. А и сега, кога Шведска и Финска ќе влезат во НАТО, можам да ви кажам, сме наебале. Пијат ко смукови, а и Шведска е позната по најголем процент насилување во Европа. Замисли сега кога ќе дојдат шведски НАТО војници и кога ќе разберат дека никој суд ништо не може овде кај нас. Замислете што ќе се случи. А има ли една опасна женска единица, нели, од Шведска, не де Боже, тие да дојдат во Македонија? Ем ке не силуваат нас мажите, ем не можеме да ги тужиме, бе. Замисли тие шведјанки, тоа цела единица, батальон шведјанки да те нападнат и да те силуваат. Па нема ништо позлежно тоа. Батальон шведјанки да се веќе да ме силуваат, тука и да не можам да ги тужам, нека ме силувале. Шведјанки! Голи, сите батальон, голи шведјанки, згодни со плави очи, да си лубат. Страшно! Така ние, која неаме држава. Тури му го! Не на шведјаните. Ово е на шведјанките, да? И на шведјаните, сега која дојда на ред. Тури му го, бе, и на НАТО, и на ш... А, бе, а и на шведјаните, шо? Од женска во единица. Абе, не ќе ме силува, абе. Не ќе! Не ќе! Ајде, гаси тоа! Гаси, ајде! Татко ми, нели, не можеше да ме гледа ни од напред, ни од позади, и шо направи? Реши да ме избрка од дома. Јако сега се сеќам, стојам пред врата со тоа куферите Луи Витон, татко ми мртов ладен си читаше вестник, а мајка ми плачеше како магарица. И нормално ми беше криво кога свати дека никогаш во животот нема да менува пелени на внуци. Ама мајка ко мајка, нели, не може да не си го сака синот единец. Јас така ја гушнав и ги земам куферите и да излезам, нели, од дома. И само се завртев, го гледам татко ми чита и му викам: епа тато, чао. А татко ми онака ме гледа и вика: море, марш надвор, давај га седен. И тогаш многу се изнервирав. И му фрлив страшна клетва. Му реков: тато, да даде Господ клучевите од кола да ти паднат на сред геј парада.
и излегов надвор. Е, ако сме веќе кај геј парадиве, ние геј благороднишството од Балканот сме умрени да правиме геј паради. Ама работава е што уште не созреали условите за тоа. Еве, например, овие нашиве геј браке од Београд. Они, например, 10 години поред прават геј паради и 10 години поред јадат чутек по тоа геј парадите. Толку ги тепаат што решија да сменат тактика. Сега станаа како овие од серијата Повратак од писаних. Сите отишле у илегала и све илегално се договараат преку телефон. Тоа вака изгледа. Хало, тихи, што радиш, душо, како си? Ма ево, прле, само што сам изашо са маникирам, а све су ми се ногте поломили од овог илегалног заебавања. Него, како си ти, прле, како ти е булја, јел те још сврби? Е, јао, ма не сврби више, после оно гузолома прошле суботе, сада е све окей, љубави. Него, знаш шта? Јуче сам био код Мрки и Паје да играмо возиче, али Мрки ние хтео да буде локомотива, па смо се посваджали, па онда смо мало нанисали заеднички у сону песму «Шта ти може си да садка да радиш ручни рад». Е, после су нам се јавили ови наши из геј штаба и рекли су нам да откажемо геј параду затоа што ќе оне мачо селјачини из гестапа опет да нас бију. Знаш, оне нихов командант Кургер на дупе нам се попео. Него знаш шта, е, а баш сам хтео да идем на ову геј параду затоа што сам хтео да отпевам ону песму наше познате Лепе Лукич кој сам прерадил геј варијанти. Очеш да ја чуеш? Стварно? Јао, баш си срцуленце. Слушај. Мој милане, јабуко са гране, женен си ја јебеш, мушкарце са стране. Није битно што си свето крио, него што си брата ацу нагузио. Е, таква е ситуацијата у Србија. Аби у Србија нема живот за педери, како викаат у Србија? Не иде србин радо у педере. Абе, побрзо ќе ти доја ако го викнеш на пукање, на тепање, на јадење прасиња, отколку шо ќе ти прифати некој вака тип као мене шо редовно менја гаќи и шо многу сака да игра курташак со други мужи. Мислам, ова куртешак е типичен геј израз. Тоа значи кога со некој друг маж си играш ти него за кур, он тебе за ташак. Курташ, курцизам, турцизам. Е, али кога сме кај геј парадите, и кај нас е ситуацијата многу опасна. Многу. Овие од владава, како да се зарекле, нас педерите да не скараат со овие обичниве смртници. Знаете што направиле пред извесен период? Ги викнале пензионерите на таен заговорнички состанок во владата и вака им рекле: или тепајте педери, или нема убања. За секој истепан педер, 10 бесплатни вожни на жичарата на водно. И знаете што ми се случи? Стојам ја така у зграда пред лифтот доле и овој комшијата дедо Ставре. Чадор во газов ми навре. Мислам, ја уопште немаше да го осетам чадорот да не се отвореше. Газов како булка ми стана. Джабе после дедо Ставре се вадеше на суд дека морал да ми навре чадор кој што од ефтино кинеско производство, кој што се отвора од безвезе затоа што му е мала пензијата, па не може да купи некој поскап. Али има Господ. Има Господ. Не помина ни месец дена, а дедо Ставре умре. Овие од владава да го почеста дедо Ставре што во газов чадор ми навре, го однеле бесплатно у бања и после тоа нака вруќ го стајле на жичарата на водно и одма се оладил. Е, бидејќи Нели ме избрка од дома, затоа што никој не сака топол брат во топло семејно гнездо. И шо се случи? Викам, шо да правам сега со себе? И решив малку да шетам по светот. И бев у Бугарија. Мислам, тоа е сега Бугарија свет, мислам, Европа е за нас. Бугарите, например, се многу толерантни кон педерите. Знаете таму како викаат, искам се смажи да се тискам. Знаете како бугарин одговара кога некој ќе го праша, момче, да не си педераст? Вика, еми не сум, обаче ебал сам един, којто ебал педераста, обаче това няма значение.
Е, како бе, няма значение, викам, значи овој што е прв, он е локомотива, он не е педер, тука е машиновозач, а овој што е на средина, он е кондуктер и он дава и прима у исто време, а овој што е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава. Е, како бе, няма значение, никој од нив значи не е педер. Сите се вработени у железница. Али добро, викам, окей. Важно, викам, во Бугарија, за бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како расхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој гей дошол на плоштадот у Софија и почнал да пее на цел глас. Аз съм обратен, аз съм педераст, ма чорчета си хапвам всеки час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз. Аз исте искам аз, аз исте искам аз.